Што ако председателот на САД се избира со лотарија за секоја сојузна држава да може да си ја испроба среќата? Може ли да биде укината председателската функција? Денес знаеме дека шансите за тоа се слаби, зашто токму ваков амандман бил предложен во Американскиот конгрес во 1868 година, непосредно по завршувањето на граѓанската војна во САД. Националниот архив изложи дел од 11.000 амандмани, кои биле предложени, а никогаш не биле усвоени. Кустосот Кристин Блекерби објаснува. До сега се ратификувани само 27 амандмани кои станале дел од Уставот на САД. Ме заинтригираа предложените идеи што не биле усвоени. Голема причина зашто не биле усвоени е механизмот што е воспоставен за каква било промена. Имено, петата одредба од Уставот објаснува дека предлогот прво треба да биде усвоен со 3/4 мнозинство од гласовите во Конгресот и Сенатот, а потоа ратификуван од страна на 3/4 од сојузните држави. Значи, потребен е широк консензус во американското обштество. Но тоа не ги одвратило американците да се обидуваат. Ова е добар пример како изгледале петициите во 18-тиот, 19-тиот, па дури и во 20-тиот век. Американците дефинитивно го користеле правото од првиот амандман. Ако се гледа според цифрите, единствено поневеројатно од ратификацијата на нов амандман е тој да биде отповикан, вели Блекерби. Тоа се случило само еднаш со 18-тиот амандман, познат како амандман за прохибиција со кој се забранува производството и продажбата на алкохол во САД. Не траел долго, само околу 14 години. Подоцна 21-тиот амандман го заманил 18-тиот. Според Блекерби, изложбата ја покажува американската историја на проширување на индивидуалните права, затоа што сите 17 подоцна усвоени амандмани се однесуваат на нив. Подоцна годинава изложбата оди на обиколка низ САД. Нова наставничка од Хаваи го искористила престојот во главниот град за да ја посети. Убаво е организирана, лесно се разбира. Тоа е важно. За друга посетителка пак изложбата понудила и нови сознанија. И ние американците не сме толку информирани колку што мислиме. Посетата ми даде шанса да научам повеќе за историјата на нашата земја и тоа е извонредно. Лесно е да се предложи амандман, тешко е тој да биде ратификуван. Например, за прифаќањето на 27-миот амандман од Уставот на САД биле потребни дури 202 години. Според организаторите на изложбата, тоа е главната лекција која може да се научи овде во Националниот архив на САД. За Гласот на Америка на Македонски од Вашингтон, Гоце Јаневски.